Матеја Матејски спаѓа во редот на челниците на современата македонска литература. Во изминатите 6 децении на богата и континуирана творечка дејност, тој создаде дела кои го легитимираат како автентична и неповторлива книжевна појава, како редок и стамени творец кој во нашиот духовен простор востанови високи естетски стандарди. Автор е на 24 стихозбирки, на 7 книги со критики и есеи, на 4 капитални антологии од шпанската, каталонската и галициската поезија, а како пасиониран преведувач на македонски јазик има преведено над 60 одделни книги од шпански, француски, словенечки, албански, италијански, српски и други јазици. За неговите поетски дела се напишани бројни аналитички текстови од истакнати македонски странски толкувачи на литературата. А поетски избори и одделни книги од овој автор се објавени на француски, англиски, германски, романски, руски, јапонски, италијански, шпански, турски, албански, шведски, норвешки, дански, унгарски, влашки, српски, словенечки, бугарски, чешки, грчки, полски и на други јазици. Неговата поезија е застапена во македонски и европски антологиски избори и е преведена и е наградувана со престижни национални и меѓународни признанија. А во 2011 година Матеја Матејски беше добитник на Златниот венец на Струшките вечери на поезијата. Матеја Матејски припаѓа на генерацијата писатели која во 50-тите години од минатото столетие на планот на уметничкиот исказ внесе мноштво иновантни елементи, нови мотивски пунктови и определби, застапувајќи се за јасни погледи во уметноста. Неговиот поетски опус, според својата естетска носивост и според својата тематска мотивска определба, спаѓа во редот на најзначајните и најоригиналните остварувања во современата македонска литература. Со чаша црно вино наздравува и со зарипнат глас кажува дека најголемо предавство се нозете и годините. Песните ненапишани ќе се разминат со спомените, тревожно воскликнува. Безброј прашања се ројат во неговата глава, а со гласот на судбината тивко му вели: сам човек планина не освојува. Во годините прилежни, лажни звуци ја населуваат библиотеката, болно воздивнува. Го враќа времето на младоста и по патот на звездите заносно талка по скрките на Беличица, некаде далеку звони. Звуците се бранови на ветерот низ тревите подгонети. Некаде звони, продолжително, остро и нежно. Глуво е се, сал ритамот плиска по брегот на железото. Некаде звони, шибни ме високо и бездно. Бегајте низ кафезот звучен, глуво и безнадежно. Некаде звони, малечок звонам и врискам. Се е затворено, опчинет, за звуците сум виснал. Гане Тодоровски беше личност, институција, редок љубобитник и голем афирматор на вистинските книжевни вредности. Во неговата личност се соединува големата творечка дарба, континуираната истражувачка дејност, енергичноста, аналитичноста и систематичноста. Беше сподвижник на круцијални настани, неразделно сврзани со општите состојби во нашата татковина. Болештините на татковината беа негови истрадани болештини, пресликани во богатото поетско творештво. За неговиот прониклив збор се врзува и младите и старите, и почитувачите и опонентите. Со своите ставови и сваќања за одредени теми никого не оставаше равнодушен.
Беше учесник во македонските динамични и бурни општествени и културни избиднувања и во брзите трансформации на нашата литература. Пристигаат троми, пристигаат уморените коњи на просторот. Тој далечен и наслутен шум на заборавениот говор. Тропаат без прекин сами пред затворените прозорци. Изгубено тропаат со нозете тапи, без поткови. Ти земјо, по тебе лизгава и масна земјо, мирна, тропаат темно измешани. Каде пред оваа маса, пред овој памучен хоризонт без линии, пред ова темно месо на земјата и ноќта, измешано длабоко месо и густо наеднаш, поплава на очите и на просторите смрт. Од каде ти доаѓаш, ти позната, незаборавна, песно, ти дете, безнадежно, ти наивно стрело од тревите и птицо на калта, сува и бескрајна врвицо низ дождот, врвицо сребрена и грива камењарко, каде ме водиш? Секогаш наслутена во водите и мракот, ти гриво блага, гриво груба, нерамнодушно смела, секогаш жилаво месо на земјата и ноќта, гриво остра сабјо, немирна на виделото, посребрената врвица на просторот, како зрак и како светкавица. Како занесна песна во синото море, на горите тоне залезот. Од тревите до кавалот, од стадото до облакот, се е бујно, запалено. Од градите до песната, од чекорот до чешмата, се е чудно разгалено. Стадов кавал заљубено, звонов песна изгубено, оков божур залутано, румено, румено, румено. Сенката неизина во залезот се слева. Портите мракот пред повтежот ги отвора. Плотна сладост, мирисна имела на јасмините, на прагот на ноќта кратка. Матката на светот света е, светлина и светост. Пред опуштање, како есенско поле, пред благословени води, топли води, со семе ново, што ги даруваат плодовите.